Со комбинација од засилени хигиенско-едукативни мерки, надлежните ќе се обидат да го запрат ширењето на вирусната жолтица. Алармот го вклучи почетокот на школската година, но и новоинфицираните во Скопје, со што вкупниот број заразени се искачи на 83, и во Штип, каде вкупно има 36 болни, како и по неколкуте случаи во Гостивар и во Куманово. В понеделник, првиот училишен час за децата до четврто одделение ќе биде резервиран за учење на миење на рацете и на другите хигиенски навики. Таа обврска ќе имаат одделенските наставници, кои по часовите и самите ќе бидат воспитувани од представници на Центарот за јавно здравје, информира примариус Жарко Караджовски, дополнувајќи оти најсилна одбрана од вирусот е личната и колективната хигиена и дека овој вирус не се добивал од нечиста вода за пиење, туку од директен контакт со лице кое на рацете имало фекална контаминација. Овдека не сакаме никого да увредиме со цел некој не се мие или не се бања или не се тушира. Се работи за нечие ракување и поздравување, допирање на работни површини и ракување и здравење со друго лице кое што на неговите јагодици останува фекална контаминација. Значи, што велиме ние, после ВЦ, веднаш мора да се измијат рацете заради тоа што фекалната контаминација се пренесе на тој начин. Како дел од мерките во училиштата, за што надлежен ќе биде здравствениот и санитарен инспекторат, се и обука на хигиеничарите за тоа како да ја одржуваат хигиената во училниците и вецињата, колку пати да ги чистат и дезинфицираат, да има редовно сапун и тоалетна хартија, а пред секој влез во школите да има крпа натопена со дезинфекционо средство за децата да ги дезинфицираат обувките. Сакаме да ги исчистиме и дезинфицираме учениците и просториите каде што ќе борават овие ученици на едно многу повисоко ниво заради фактот 3 месеца немаше настава. Во тие оделенија сигурно има контаминација од надворешна средина. Овие мерки биле донесени на синокешната седница на Комисијата за заразни болести, која ја водел министерот за здравство Никола Тодоров. Констатирано било оти во Скопје болеста и натаму ја има во 10 општини, а најмногу во Шуто Оризари, а во Штип најаларманти биле улиците Балканска, Косовска и Пиринска и кај старата психијатриска болница поради субстандардните животни услови. Препораките до локалните власти каде е прогласена епидемија Скопје и Штип и каде по последните врнежи имало излевање на фекалната канализација е редовно да ги тушираат улиците со силен млаз вода и да постават информативни табли за питкоста на водата за пиење.